Увоз на работна сила од земјите од третиот свет е тешко изводливо, иако може да биде решение за кратки патеки поради дефицитот на работници, вели Зоран Кочовски од Коузон, агенцијата за посредување на работа во странство. Носењето на работна сила од странство во старт чини 2000 евра од работник, поради сместување, храна. Да донесете човек од Бангладеш со авионска карта, со сите дозволи, медицински прегледи ќе чини над 1500 евра. Треба сместување, превоз и интеграција во системот. Изјави Кочовски. Освен ова, откако ќе ги обезбедат потребните документи, најчесто овие луѓе заминуваат во други европски земји по подобри услови. Ова се случи со Албанија, увезува луѓе од Египет, а 80% побегнаа во Европа, поради што Албанија доби пенал од Европската Унија. Рече Кочовски. Поранешната директорка на Агенцијата за вработување, Билјана Јовановска, вели дека нема потреба од увоз освен во делот на автопатите и нивната изградба. Во спротивно ќе немаме кој да вози по тие автопати ако продолжи иселувањето. По однос на преработувачката дејност, текстилната индустрија може да се најдат работници ако се платат повеќе од минималната плата. Ако се платат надпросечната, сигурно ќе се најдат. Рече таа.